Нашиот колега Агим Джело неодамна се врати од фестивалот Exit во Србија и секако време да ми биде гостина, задоволство секако мое во ритамот на градот, токму за да не информира за впечатоците од самиот фестивал. Вие слушнавте дел од истите секако во нашиот актуел, меѓутоа ете пошироко, пообширно во ритамот на градот. Агим, како си помина во Нови Сад со оглед на тоа што редовно ги посетуваш сите музички фестивали, особено во регионот? Да бидеш дел од Exit или да можеш да го опишеш Exit, би било најдобро да бидеш таму. Значи да ги почувствуваш тие 4 дена, зборам за делот кој што се одржува Exit во Нови Сад. Самиот град си има некоја природна убавина, си има некоја смиреност, за разлика е многу смирено од многу големи метрополи, каде што градот пред се нуди еден мир, а фестивалот кој што се одржува на Петрова Радинската тврдина е, како што реков, неописливо. Би било добро некојаш како екипа да одиме заедно да го почувствуваш, да почувствуваш таа магија, да почувствуваш таа хемија, таа енергија која што има на Петрова Радинската тврдина. Годинава мене еден голем впечаток лично мене ми остави, нели настапот на Моторхед, кој што бевме заедно со нашиот колега кој што не снима со Кусио, да. Ни остави голем, иако нели краток концертот сад времено, сепак годините си го направија своето, сепак концерт кој што остана за паметење. Оно исто кој што мене ми остави впечаток, тоа е Faithless, нели на последниот ден на затворањето, и се разбира Ману Чао кој што успе таа вечер да собери цели 52.000 луѓе. Вау, тоа е многу во секој случај, како што и самиот кажа, се надевам дека некој нареден пат ќе одиме заедно и целосно, нели, како екипа, па сите емисии може би ќе се собереме, цела, нели, тера телевизија. Меѓутоа, исто така ти снимаше таму, интервјуа, со кој поточно? Да, значи, нели како акредитиран новинар или како дел од тера телевизија, наносто бевме во контакт со организаторите или со луѓето кои што беа задолжени за организирање на интервјуа. Снимав искрено интервјуа со она што мене, нели, ме се во мој домен, имав може да снимам со пејачот на Eagles of Death Metal, е актуелен бенд од Америка, поточно од Калифорнија, кои што се доста актуелни на светската рок сцена. За после тоа, да, имав може да снимам со Fear Factory, нели, лидерите на треш метал музиката, кои што, ете, за жал, во нивното интервју кажа дека нема свирено Македонија, но сепак кога би добиле повик, дека би го направили тоа во наредна прилика. Може да снимам интервју со терористо бенд од Америка кој што се занимава со добра треш музика и се разбира со многу други. Ова беа дел од групите кои што се нели поголеми групи кои што се актуелни на светската сцена. А имав можност да видам и јас сниман за некој медиуми кои што нели да, прашува за моје искуство, пошто ете 10 години со ретот на Exit. Така да се насе кој ќе видиш едно одлично искуство, едно и одлично добро поминати 4 дена, се надам дека година ќе биде поубаво. Запче, ете и самиот ми го наметна самото прашање, значи што значи цело тоа искуство од посетата на сите фестивали на кои што досега си бил? Па искуство. Што одам пред се таа енергија која што ја дава публиката, нели, некоја повеќе енергија дава самата публика него бендот кој што свири. На мејн стејџот е така, ќе зборуваме за Exit, на мејн стејџот годинава, постари последните 3-4 години има големи имиња, но сепак ги нема оние рок или метал имиња кои што настапува на таа сцена. Се надам дека наредните години организаторите на Exit ќе го поправат сето тоа. Сепак не можеме да се жалиме дека не е нешто тоа што се случува сега, но на времето 2005, 2007, 2008 на тој мејн стејџ настапуваја од Slayer, од Korn, од Sex Pistols, и уште многу големи имена кои што се свира таа музика, но сепак се надам дека повторно тие големи имена ќе бидат на мејн стејџот. А кога веќе зборуваме за другите фестивали или концерти, зборуваме сепак за Белград или Софија, каде што нели беа Aerosmith, каде што беа Judas Priest, Halloween, Purple, Maiden и уште многу други. Искуство, не искуство, сепак тоа е, кажав, многу позитивна енергија, многу запознавање со луѓе, контакти, и се разбира дека и тие другарства, тие предоставки ќе останат вечно. Сепак, не се за поставување и концертите или фестивалите кои што се случуваат кај нас, нели? Ете, во Скопје гори, таксира, така да и... Кој што исто ти ги посетува? Да, нормално, така. Одам како новинар, одам приватно, зависи кога како. Е, сега за нашите битолчани, ние имаме повторно еден доста интересен настан во нашиот град како дел од битолското културно лето. Минатата година имавме презентација, нели, на антологиска македонска рок музика. Оваа година имаме нешто поинакво. Да, вака, минатата година, нели, во сработка со Битвест и со Општина Битола имавме еден интересен проект кој што беше наслан Битолската рок антологија. Да.
Имавме фатено групи кои што нели свиреа во Битол или беа дел од македонската сцена, како Матригали, како Гром, како Homo Sapiens, Чоканче и од помладите беа Паркети. Еден многу интересен проект кој што едва и успеавме да најдеме архивски материјали, но сепак го дотеравме тоа на едно квалитетно ниво, каде што за тој проект, за таа емисија, нели беше добро прифатена од македонската јавност. Е, ова година сакам да направам нешто поинтересно, и мислам дека ќе биде помалку нешто тешко, но сепак не испадна така. Емисијата ќе се вика едноставно битолската рок сцена. Музичарите кои што се активни моментално, кои што ја креираат битолската или македонската рок сцена, да кажат нивно видување како тие ја доживуваат сцената во Битола, што им фали на таа сцена, што не им фали, кои се придобивките, кои се маните, и имам интересни соговорници. Овој пат Симсот од Паркети, Сакот од Eruption, од Government Vajca, Кактус групата, имаме неколку соговорници кои што ги имаат своите видувања. Проекцијата, да кажам за, нели, за гледачите на Ритмо на градот, ка проекцијата ќе биде недела во 21 часот во Хаус бар, а веднаш после проекцијата на филмот, на емисијата, да кажам, настапки имат Eruption таа вечер, веднаш после проекцијата. Одлично. Значи, драги наши гледачи, вие го слушнавте нашиот колега Агим Джело, попознат секако како Забот. Во недела се дружиме заедно сите кај него во Хаус бар. Thank you. Pre-thank you.